Со активностите на ИСИС за радикализација преку сајбер просторот, реални се заканите по безбедноста во земјава и регионот. Глобалните трендови на употреба на технологиите од страна на терористичките организации се присутни, поради што државите треба заеднички да се справуваат во растечките закани. На тој начин ќе се намали и радикализацијата на млади луѓе што се регрутираат од ИСИС. Македонија е безбедна. Ние како институција ја следиме безбедносната ситуација во регионот и пошироко. Ги следиме настаните во Сирија, меѓутоа и можноста од нов бегалски бран, така што развиваме соодветни стратегии како да се однесуваме доколку нешто се случи. Ова е последната изјава на Зоран Јолевски, министер за одбрана. Добро упатени во новиот можен бегалски бран, кој беше најавуван уште минатата година, дека пролетва може да се очекува, а сега со последните случувања на турска страна, бранот бегалци се очекува летово. Велат дека ги плашат последните изјави на турскиот претседател Ердоган за отварањето на границите за бегалци, тоа што секако бара поактивна ангажмани во насока на зајакнување на капацитетите на интегрираните регионални безбедносни структури. Јолевски тврди, регионот е безбеден, но треба да бидеме подготвени за новиот бегалски бран.